We're ready. Let's get everybody to be quiet. What's the most popular letter in the library? Popular letter In Cyrillic. I don't know if you guys have that. No. Oh, library. Браво, како се викаш? Здраво, аз се викам Благица. I'm Vera. Салвадор. Горан. Јас сум Владе. Здраво, Антонио. Can I show them to you? Familia, which means family. Второто е семејство и пријатели, што требаше да биде прво. Ке опростат. I definitely value compassion, humanity and positivity. По професија сум музичар. Често настапувам по различни локали, концерти, забави. Татко на 16-месечно девојче. Таа улога ми е многу нова и пресна и ме исполнува најмногу и ме прави најсреќен. Здравието е пред се. Значи тоа е нешто скапоцено што секој треба да го почитува, кој го има и да го чува. Емпатија, значи без тоа не може да се помага на луѓето што не можат и да се проба да се разбере нивната ситуација, посебно оние што немаат глас. Definitely yes. Апсолутно да. Па да, нормално. Секако. Секој би требало да се гордее со својот личен идентитет. Definitely am. Да. Yes. Да, секако. Да, многу. А зошто да не би се гордел со својот етнички идентитет? Може друг да добијам? Овој фломастер не пишува. Имаш друг фломастер? Не пишува фломастерот. Работи. Дај ми друго, нема некој? It's Belaruska. It's Russian for Belarusia. Што работа? Не функционира. Не функционира. Не може ли? Mexican and Latino Latinx. Чудиш, фломастерот работеше за тие предпои. Сварно? Да. Ужасно. Какво е? Да бидеш брендиран нешто што не си, тоа е као некој да дојде ти каже да си го смениш личното име затоа што тие не го сакаат или не знам што. И ова е полошо од тоа што луѓето смета, значи не е само име. Идентитетот да ти се избрише е нешто страшно, што сите се борат. Сите спомнуваат во Америка, во сите земји за геноциди, етничко чистење и тоа е нажалост што се случува на нашата земја сега. Тоа што моментално се случува во Македонија е загрижувачки. Јас тоа не го поддржувам, а знам дека има многу истомисленици како мене. Тоа што некој сега игра, нели, прљави политики, тоа е сосема друга работа. Меѓутоа останува на нас да се изјасниме јасно и да докажеме на светот да бидеме ние амбасадори на нашата земја и да лобираме за луѓето да знаат кои сме и што сме. Затоа што ова прашање, мислам дека многумина се залажуваат како деца со бомбони, дека нешто ќе се случи, ќе се промени. Куќа се чисти прво однатре, а не однадвор. Значи, ние прво треба си го средиме нашиот економија, се што не работи, корупција, партиски зачленување, се што не работи, бидејќи имаме многу млади способни луѓе кои одат и работат во странство. Штом се тие способни и признаени да работат во странство, значи тие се доволно добри да работат и за нашата земја. А зошто не работат? Затоа што се запослуваат роднини, пријатели, луѓе што носат гласови. Нажалост, така е, сите знаеме. Време е тоа да се сопре и да се стави некој ред, да се почитува законот, да се почитува уставот, да биде исто за сите.
И тогаш ние ќе успееме и без да бидеме во Европска унија, НАТО или нешто. Затоа што за да одиш некаде, треба прво да се спремиш за да одиш таму. Тој договор гази на најважните човекови права, правото да си тој што си. Некои други во Грција го гледаат тоа како да е иредентистичко и шовинистичко избогнување, тоа е навредливо за нив. Тие се осеќаат како македонци. Па, од една страна би можел да го сватам тоа, затоа што тие се веројатно учени така. Цел живот, кога некој ќе те учи нешто цел живот и ти го повторува, тоа за тебе станува вистина. Лошото е што не секат да ја разберат другата страна, да речеме. Ако некој јас можем да го разберам, тогаш треба и тој да ме разбере мене. Не мислам дека некого би повредил тоа што јас сум или се чувствувам. Идентитет не може да биде проблем на некој друг. Јас можем да сватам да кажете дека и вие сте македонец, но не можем да сватам да кажете јас сум, но вие не сте. Тоа е во 21 век, тоа е нонсенс, тоа е небулоза. Ја не можем да го прифатам тоа. И утре, ако станеме членка на Европската унија или НАТО, како што се залагаат сега нашите политичари, тоа не значи преку ноќ сите проблеми што ќе ги имаме ќе исчезнат. Европската унија не е магионича што ќе дое со едно стапче, ќе направи вака и се ќе исчезне. Тоа не се случува. Сум против тој договор и секогаш ќе бидам против тој договор. Добро, можеш да ни кажеш кој е твојот етнички идентитет? Јас сум македонка, горда македонка од Македонија. Македонец, сум роден во Република Македонија. Поточно сум роден кога Македонија била во сојуз со Југославија, но тоа не значи дека не треба да се чувствувам како македонец. Роден во Македонија, македонец. Македонија е една, нема друга. Секој од страна можеби може да се чувствува како што сака. Мојата крв, мојата традиција, мојата фамилија се уште е таму. И јас се осеќам како македонка. И секогаш сум се представувала како македонка, бидејќи тоа е се што знам. How would you feel if someone told you that you have to change your ethnic identity, that you can no longer be Belaruska or Belarusian? Well, that would not be fair because everybody has a choice to identify as who they are, and nobody can change that. It's like you're telling me like to be nobody, I will be lost. До сега никогаш не сум ни имала проблеми, ниту во Америка, ниту во Европа, ниту во Латинска, ниту во Централна, ниту во Австралија. Значи, луѓето уствари не прифаќаат како што сме, кога ние ќе се изјасниме јасно и гласно. Меѓутоа, останува на сите нас да го искажеме вака јавниот глас јавно, за да тие разберат кои и што сме. Не смееме да дозволиме на неколку луѓе, што знаеме како се избрани, да кројат политика или да донесуваат, бидејќи тие не го представуваат нашиот глас. Тоа е моето мислење. Со договор да се потпиши и од утре да ме промени мене како човек. Тоа не го прифаќам, никош не да го прифатам. Дај ми друг фломастер.